Според стари обичаи и традиции, задушница пред празникот Духовден, како и другите задушници, се посетуваат вечните почивалишта на најмилите. Се купуваат земјени садови како и бардачиња. По тој повод, екипата на Емне телевизија го посети Митко Арсовски од Злетово, човек кој се занимава со изработка на бардачиња и глинени производи. Во својата работилница, тој ни покажа како се подготвува и како ги изработува бардачињата. Самиот занимат е доста интересен. Али треба време и умешност да се научи занаятот. Еве сега ќе ви демонстрирам како се прави гранчарски производи. Еве конкретно ќе направиме едно бардачи. Ова е глината. Треба убаво да биде измесена, да се изедначи и се прави на гранчарското колце. Еве, тоа е гранчарското колце. Се врти со нога и со горе со рацете се моделира. Може сега да биде и на електричен погон, се зависи кој како го совладал занаето. Еве, глината ја ставивме. И сега се моделира. Зависи што сакаме да правиме. Све се прави со раци. За овој занаят треба доста пракса, долго време работа за да го совладаш. Откако ќе се направи гранчарски производ, конкретно бардаче, се става да се суши, а потоа производот се пече. Но како што истакна Арсов, се помалку луѓе се занимаваат со овој занает, односно истиот е во процес на изумирање. Како иде процесот? Од истиот материјал. Па има уште, ама тоа се многу малку. Има уште, вика да се избројат на прсти. Али у глобала изумира. Занаето изумира, пошто нема кој да го наследи и нема неизразува желба за работа. Ова се суши сега некое време, можда, рачката да ја ставиме, така. Арсов занаетот го научил од својот татко. Во својата работилница работеле три поколенија, и таткото, и дедото, но за жал нема него кој да го наследи. Овој занает го работи 40 години со најава дека ќе продолжи понатаму.